30 години одбележува поликлиниката доктор Стоименов, откако за прв пат бесплатно започна да врши превентивни прегледи на скокачите по чесниот крст во Штип. Како не се сеќавам, до тогаш немаше прегледи на луѓето кои рипаа за чесниот крст. Меѓутоа, на иницијатива на сегашниот поглавар на Македонската православна црква, господин Стеван, кој беше тогаш епископ на Прегалничката епархија, почна да се прегледуваат во 1996 сите скокачи и таа чест и привилегија ни ја доделија нам. Јас овие 30 години морам да кажам дека го чувствувам ова како чест и привилегија што можам во овој наста да дадам некој придонес, всушност мојата екипа тука на поликлиниката да даде некој придонес во еден таков убав голем настан. Точно статистика колку скокачи за овој период биле прегледани нема, но според доктор Златко Стоименов бројката не е помала од 1500. Некаде 70 во просек како израчунаме, бројките се големи и скоро сите се прегледуваа, но секогаш имаше 5 до 10% што не доаѓаа да се прегледат. Од почетокот даваме совети, ги прегледуваме и многу ретко, бидејќи тоа се здрави млади деца, многу ретко се случуваше на некој да му кажеме да не скока бидејќи дека има бронхи, дека притисокот не му е во ред и слично и тие секогаш послушуваа. Од 1996 година до сега временските услови драстично се променети, бидејќи тогаш во Брегалница се скокаше во дебел минус и мраз. Различно беше во сите години, меѓутоа секогаш беше најладен период во годината и тоа не беше никаква пречка за никој. Можам да кажам и дека до пред епидемијата со корона во реката скока и дајца урбани ликови од градот со по 60 години редовно секоја година, така да имаме и такви примери. Без оглед на ова, куриозитет е што досега ниту еден скокач не се пожалил на проблеми поради големата температурна разлика. Ние секогаш ги прегледувавме посветено овие луѓе, се трудевме да го знаеме во потполност нивното здравје, свесни за ризикот кој го носи студеното време, кој го носат условите, така да секогаш беа прегледани максимално, правевме дополнителни прегледи на луѓето кои ќе сметавме дека треба дополнително да се испитаат некои аспекти, така да ги праќавме здрави, тие се враќаа здрави. Доктор Стоименов со хуманата активност ќе продолжи понатаму и се надева на што повеќе скокачи. Тоа е чест и привилегија за нас да учествуваме на еден ваков голем убав празник и да дадеме некој наш придонес од една страна, второ нам ни е грижа за младите луѓе и за нашата популација, така да ги учествуваме. Можам да кажам дека имаме во овој континуитет од 30 години. Прво беше на иницијатива на дедо Стефан, па дојде Јован Вранишковски и у тоа време се одржуваа, потоа Агат Ангел, сега за времето на господин Иларион продолжува таа традиција и се надевам дека долго ќе трае и дека ќе биде за здравје на целата нација. Од Брегалничката епархија за 30 годишната соработка со поликлиниката доктор Стоименов имаат само најдобри зборови. Огромна благодарност упатувам и оваа година од Брегалничката епархија за подготвеноста на доктор Стоименов, секогаш да излезе во пресрет на нашите барања, а во интерес здравието на верниците и одржувањето на традицијата. Изјавија од Брегалничката епархија по повод јубилејот.